ова издание. Гласот на Америка на најголемиот британски брод кралицата Елизабета. Која е неговата улога во антитерористичката борба? Интервју со министерот за животна средина Насер Нуредини. Најавува нови давачки за финансиско одржување на националните паркови. А како првиот председател на Америка Џорџ Вашингтон би изгледал денес? Ќе откриете во продолжение. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон, јас сум Милена Ѓоргиевска. Ова е Ньюсфлеш на гласот на Америка на македонски. Министерот за животна средина Насер Нуредини сака да воведе давачки за хотелите на Шар планина, за да помогнат во незиното одржување. Пред да го погледнете интервјуто со министерот, следува ексклузивна репортажа на гласот на Америка од најголемиот брод на Британија. Главниот дијамант во морнарицата на кралицата, носачот со авиони кралицата Елизабета, плови по Средоземното море на маршрута околу светот. Гласот на Америка доби пристап до најголемиот брод на Британија и генералот Френк Мекензи, виш американски командант за Блискиот Исток. Овој носач на авиони има можност за поддршка во следните денови. За време на операцијата основно решение. Го поздравуваме нивното учество во мисијата. Илјадници километри подалеку, единствениот носач на авиони на САД во Блискиот Исток е зафатен со воздушна поддршка на повлекувањето на опремати војниците од Авганистан. Затоа, носачот на авиони кралицата Елизабета ја пополнува празнината во антитерористичката битка и цели врз мети на исламската држава во Ирак и Сирија од Средоземното море. Следните денови ќе бидеме во позицијата да можеме да придонесуваме во овие мисии. Британскиот капетан Џејмс Блекмор е командант на воздухопловното крило на борбената единица на носачот на авиони. Имаме 18 авиони од типот F-35, 10 се од САД, 8 од Велика Британија. Најновата серија британски и американски F-35 ја сочинуваат најголемата, петта генерација модерни летала во светот што се спротивставуваат на гравитацијата. Американските пилоти учат нов стил на полетување, наместо со катапултирање, сега скокаат од заоблена писта. Со катапултирање се постигнува до 200 мили на час за само неколку секунди и тоа е интересно летање. Но е многу покомфорно на британскиот носач на авиони каде се спроведува вертикално слетување. Носачот на авиони, кралицата Елизабета, предводи флота од 6 други британски бродови и подморница од Средоземното море. Носачот е придружен и од холандска фрегата и американски разурнувач под командантот од Британија Стив Морхаус. Секогаш сме подготвени. Светот е динамично место и каде и да има потреба, може брзо да стасаме. Од овде, носачот на авиони кралицата Елизабета преку водите на Блискиот Исток ќе се упати кон Јужното Кинеско море, каде оваа масивна презентација на западната воена сила наскоро може да биде тестирана од кинеските војни бродови кои го чекаат пристигнувањето. Во продолжение, разговорот на министерот за животна средина Нуредини со колегата Тошо Огњанов за нелегалната сеча на Шар планина и плановите таа да се заштити. Строги правила на однесување во заштитените зони, такси од оние што водат бизниси на планината, како и символични суми за влез во паркот. Овие се дел од проекциите за Шар планина, со незиниот очекуван статус на национален парк, а кој во разговор за гласот на Америка ги истакна министерот за животна средина и просторно планирање. Прво што треба да направиме е, како што реков претходно, да го запреме лошото управување и уништување. Мора да го запреме создавањето отпад во природата и ќе почнеме со расчистување. Клучен играч во развојот се очекува да бидат тамошните села. Втората работа што треба да се направи е да се осигураме дека селата во рамките на националниот парк ќе добијат поддршка и инвестиции за инфраструктурата. Тие се клучните за ова. Тие се всушност оние што ќе го развиваат еко и алтернативниот туризам. Би се барале странски инвеститори, но главното партнерство би било со локалното население. Ке седнеме со сите засегнати страни, особено со луѓето што живеат во оваа област, за да објасниме какви активности се дозволени во секоја зона. Министерот укажува дека недостаток кај националните паркови во земјава е што немаат систем за финансиска самоодржливост. Погледнете го Маврово, Пелистер, Галичица. За жал тие го немаат приходот што треба да го имаат.
Треба да земеме пример од меѓународните национални паркови и да видиме дека можеби има потреба да се воведат одредени такси. Вели дека економските оператори на Шар планина, како хотелите, не придонесуваат во менаџирањето. Смета дека тоа треба да се смени. My proposal in the future would be that the economic activities that take place within the national park. Мојот предлог е во иднина економските активности што ќе се случуваат да придонесуваат во финансирањето на националниот парк, бидејќи тие ги користат природните ресурси на паркот за привлекување на нивните клиенти. Новитет би било и воведување влезница за посетителите, која на почеток би изнесувала околу 1 евро. We're not speaking about large interest fees here in our country. We're going to start gradually. Не зборуваме за големи суми, ќе почнеме постепено, со нешто што би било како солидарен придонес од страна на секој граѓанин. Ова ни припаѓа на сите нам и за да се менаџира би требало секој да покаже индивидуална одговорност. Промените би се одвивале постепено, а би вклучиле и пошумување и запирање на дивата сеча. We will work on a long-term plan. Ке работиме на долгорочен план. Секако ова нема да се случи во следните година или две. Грижата за природата е долгорочна стратегија за идните генерации. Да имаме одржливо користење на природните ресурси, а не се да биде исечено. За прекршување на правилата, очекувани се и пенали. Сепак, тоа допрва би се планирало. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов. А како би изгледале првите американски председатели доколку би биле политичари во денешно време? Британски музичар се обиде тоа да го прикаже преку фотошоп на првиот председател Џорџ Вашингтон. Како би изгледал првиот американски председател Џорџ Вашингтон доколку би бил политичар во денешно време? 23 годишниот британски музичар Џорџ Харди користеше фотошоп за да го прикаже во денешно време еден од основачите на Америка. Кога го сподели резултатот на Reddit, стана хит. Неговата слика беше споделувана десетици илјади пати на речиси секоја постоечка социјална мрежа. Критичарите на претпоставениот изглед на Џорџ Вашингтон имаат забелешка на неговата облека. Every other instance of his adult life. Во секоја пригода бил добро облечен. Облеката му стоела добро и придонесувала за неговиот самоуверен изглед. Тоа не го гледам во современиот приказ. Друго што ме изненади беше нежноста во неговата појава и неговите очи. Тој изнудувал почити без да каже збор. Таква била неговата појава. Не го гледам тоа од оваа слика. Друга грешка што Џорџ Харди ја направил според Ко е косата на Вашингтон. На сликата косата е слаба и кусо подстрижена, а кога бил жив, тој имал прекрасна коса и луѓето мислеле дека е перика. Но сега се знае дека еден од слугите бил задолжен да се грижи за неговата природна коса. Ко вели дека изразот на лицето не е соодветен. In this modern rendering, what На оваа фотографија насмевката е тенка права линија, но изгледот на устата на Џорџ Вашингтон зависел од протезата која што ја носел. За време на инаугурацијата имал само еден зап. Џорџ Харди не е првиот што сакал да создаде модерна интерпретација на портретот на Џорџ Вашингтон. Авторката на цртани стрипови Магдалена Висаџио има сопствена верзија. I actually used a base image of Joe Biden. Јас всушност користев слика од Џо Бајден, потоа зедов слика од Вашингтон како помлад и на крај употребив фейсап. Но Висаџио не застанала тука, туку направила цела серија портрети на американски председатели и историски личности, вклучувајќи ги Јулиј Цезар, Нерон, Шекспир и многу други. Did the first 18 presidents. Ги направив првите 18 председатели, од Вашингтон до Грант. После Грант фотографијата значително добила на квалитет. Дека ова е тренд покажува и трудот на графичката дизајнерка Бека Саладин, која креирала профил на Инстаграм наречен Royalty Now, на кој објавува современи верзии на портрети на познати личности од минатото, секоја проследена со кратка приказна за нив. Благодарам на вниманието. Следете не утре повторно. Пријатно.